да ни давате. Предметот за стечајот на Фени се враќа во судница. Откако Велишкиот суд го уважи планот за реорганизација што го подготви швајцарскиот инвестициски фонд Джисол, Скопска апелација ја укина ваквата одлука, со што предметот се враќа на повторно постапување и одлучување. Швајцарскиот инвестициски фонд Джисол, кој го зема комбинатот под најм во февруари, ги откупи неговите долгови со што стана негов најголем доверител, денеска соопшти дека планот за реорганизација на Фени индустрија веќе ревидиран и дополнет според барањата на судот и е доставен на повторно разгледување. Од Джисол тврда дека се работи за позитивен план кој ветува резултати, план кој е одобрен и од одборот на доверители и од страна на стечајниот управник. Отаму се надева дека стечајната постапка брзо ќе заврши и дека комбинатот ќе проработи со полн капацитет. Нема потреба да се троши време за да се комплетира процесот кон обезбедување нина на фабриката и незините вработени. Ги преземаме сите неопходни чекори од наша страна, така што собранието на доверители повторно ќе гласа за планот за реорганизација. Известно е дека Фени не смее веќе да губи време на нерешен статус. Факт е дека 800 вработени чекаат на трајно вработување и добивање на ветените плати, како и 200 компании од регионот со кои Фени работи. А сето тоа ќе почне да се исполнува во момент кога планот ќе биде прифатен и ќе може да започне инвестицијскиот процес. Жалбата до апелација ја поднеле доверителите Кунико и Акрон, кои се жалат на одлуката на судот да не ја прифати понудата на бугарски Минстрој, кој сакаше Фени да го купи за 100 милиони евра. Против планот за реорганизација беше Transparency International Македонија, која тврди дека постапката има неправилности. Особата полиција бе истрага како е направен долг до 67 милиони евра. Дали за ръководството на комбинатот има ли кривично дело кое довело до задолжување на стечај? Фени во стечај речи си една година. Во фабриката работат 800 работници, а комбинатот е назначен како ОДП на државата и во вкупниот извоз.